Ви сте на канал ВИС, ги продолжуваме со интервју на тема литература и издаваштво, а поводот е оваа книга, Чудниот сон на Врапчето, во издание на Просветно дело, кое што ја приради професор доктор Ана Витанова Рингачева. Таа е со нас во студиото. Професорке, добре дојдовте. Честитки за ова издание и ако може да ја запознаеме публиката, како дојдовте на идеја народните македонски приказни да ги прилагодите за најмладите читатели? Така, благодарам. Јас фолклорот го истражувам долги години наназад, меѓутоа сите тие истражувања беа во научни цели. И сите тие приказни до кои што доаѓав, обично ги прилагодував секогаш на научниот предизвик кој што ми беше во моментов даден. Меѓутоа, идеја дека сите тие приказни, делот тие приказни, можат да се прилагодат и да се адаптираат на таа најмала возраст на децата, ми даде уредничката на Просветно дело, нашата струмичанка Ксенија Маказлиева Трајчева, која што тогаш беше уредник на списанието Другарче. Та имаше идеја во тоа списание да се воведе рубрика од македонското народно творештво, во која што ќе ги запознаваме тие децата од таа возраст, некаде второ-трето одделение, со убавините на нашето македонско народно творештво. Ми даде целосна слобода да ја обмислам рубриката, да дадам форма, и едноставно тоа да биде рубрика која што јас ќе ја обликувам како што мислам дека треба. Тогаш се навратив на приказните. Тоа се приказни кои што се дел од струмичкиот фолклор, собрани од нашиот познат фолклорист Иван Коте. Меѓутоа и приказни кои што имаат универзални матрици. Ќе ги сретнете и кај Марко Цепенков. Меѓутоа тоа се малку приказни. Поголемиот дел од приказните кои што ми беа предмет на да ги скратам и да ги адаптирам, се приказни кои што не се толку често, не се среќава толку често во различни варианти, во сликовници, во книги адаптирани за деца, меѓутоа и за возрастни и така натаму. Почнав да ги работам, почнав да ги најпрво, значи, за да се адаптира една приказна од 20 страници, да се направи текст од една страна, текст кој што треба да биде облагороден со илустрации, а знаеме дека децата многу повеќе ги примаат информациите преку илустрациите. Значи, предизвикот беше да се направи нарација која што ќе биде доста збиена, меѓутоа разбирлива за децата. Тоа значеше да се исчистат текстовите од архаизми, да се исчистат текстовите од локалните говори. Тука има приказни од Беровскиот, од Делчевскиот крај, од Струмичкиот крај, од Прилепскиот и така натаму. И тоа беше за мене навистина уживав додека ги работев и излегуваа во списанието Другарче еднаш во месецот, два пати понекогаш. Тоа минатата година се случуваше. Тоа беше минатата година, така. И во рок од една година направивме околу 15 или 16 приказни. И тоа се на се заврши таа моја соработка. Јас се извинувам, но чии се илустрациите на овие приказни? Илустрациите се на Александра Хаджинаумова, млада илустраторка која што работи во Просветно дело. Меѓутоа, човек кој што навистина знае како да го доближи тоа што е во нарацијата, како да го доближи до светот на детето, баш преку илустрирајки ги тие ликови. Меѓутоа, така совршено тоа го прави, внатре можат ќе видат гледачите, значи тоа се ликови на животни, бидејќи во овој случај Чудниот сон на Врапчето се приказни за животни или басни. За другите две кои што ќе следуваат после оваа сликовница, едната е сликовница со реалистични приказни, а другата со волшебни приказни. Така што направивме една поделба, не толку строга, меѓутоа басните се баш басни или од нашиот фолклор приказни за животни. Не сакавме да ги мешаме со останатите, бидејќи тие се имаат посебна убавина и децата ги восприемаат на посебен начин. Значи една едиција од македонски народни приказни ќе излезе. Така се вика и едицијата од македонското народно творештво со во три различни сликовници. Илустраторката е исто Александра и за другите две. Втората се вика Детето со звезда на челото и третата се вика Волшебната капа.
кога сме... Ајде. Веќе имавте едно првично представување на чудниот сон на врапчето пред неколку денови во Радовиш. Како поминавте? Како децата реагираа на средбата со ова сликовница, но и збирка на приказни? На приказни. Јас искрено се изненадив таму во Радовиш. Имаат тие своја манифестација за деца. Пролет на сребрените соништа, така мислам дека се вика, и во рамките на таа манифестација бев поканета да направиме една работилница со деца. На моје големо изненадување, децата се секогаш креативни, меѓутоа мене ме изненади колку македонското народно творештво, односно басните им се блиски, или приказните за животни им се блиски. Тие ликови на лисицата, на волкот, тоа се тие универзални матрици во светскиот фолклор. Меѓутоа, тие во својата глава знаат да ги преработат и да создадат свој, дури да напишат и нова приказна, нова нарација. Беше многу убаво со тоа што дава своји атрибути на тие ликови, лисицата, волкот, кртотежот, врапчето и така натаму. И дури имаше и деца од Србија кои што беа дојдени. Таа јазична бариера не им беше проблем да ги разберат приказните и врз основа на тоа што јас им го представив како мој предлог за адаптација, така, тие направија свој приказни. Ке имаме ли и друго представување на овие приказни, на овие три книги кои што треба наскоро да бидат нели комплетирани, излезени од печат? Так. Може би во следниот период Скопје, Струмица, каков е планот? Значи, официјалната промоција на трите сликовници, Чудниот сон на врапчето, Волшебната капа и Детето со звезда на челото, ќе се случи на сајмот на книгата. Оваа година е започнува од 8 мај, а мојата промоција е на 10 мај на сајмот. Тоа би било таа прва официјална промоција на трите сликовници. Така. А би сакала да кажам дека овој проект на просветно дело помина на конкурсот на Министерството за култура и ќе излезе во една убава, спакувано во една книга, значи сите овие приказни и плюс уште неколку, над 20-тина приказни се адаптирани во една книга под наслов «Детето со звезда на челото». Јас се радувам искрено на тоа и намерно го ставивме насловот «Детето со звезда на челото». Тоа е една светски позната приказна, која што ќе ја сретнете и во рускиот фолклор, во македонскиот, во словенскиот фолклор скоро секаде. И намерно го ставив тој наслов заради тоа што таа приказна ми е посебно драга, а и децата на некој убав начин реагираат на неа, бидејќи се поистоветуваат со тоа детенце кое што е родено со звезда на челото, макар и тоа метафорично да го протолкуваме, и како од детенце кое што е оставено во шумата, на крајот приказната има среќен крај. Знаеме дека децата ги сакаат тие приказни и затоа таа книга ќе го носи тој наслов. Интересно е што фолклорот е вашиот професионален повик. Вие истражувате во тоа поле, но дали размислувате за некакви слични проекти или може би имате идеја во иднина да се направи некаква слична адаптација на некои други фолклорни содржини единици? Може секако, искрено не сум размислувала, меѓутоа, познавајќи го струмичкиот фолклор, а го запознав благодарение на истражувањата кои што ги правев за потребите на мојата докторска дисертација, сите приказни до кои дојдов, а дојдов благодарение на Иван Котев, буквално ми ги на некој начин подари тие приказни, не бев свесна со што се соочив. Значи, тоа е едно такво огромно богатство од кое што ние можеме буквално не знам колку години ќе ни требаат за тоа да го селектираме и од тоа да го издвоиме најубавот. Дали сакате приказни кои што се, па и песни, не само приказни. Сега ќе направам една мала дигресија, во моментот Иван Котев работи на токму на таа селекција на народното творештво што го има собрано со надеж дека ќе го издаде. И гледајќи го колку е тоа габаритно и огромно, ви доаѓаат 1001 идеја како тоа да го селектирате. Дали ќе го селектирате од песните, например, дали од љубовните песни ќе направите селекција на најубавите бисери од струмичкиот фолклор, дали од приказните ќе направите
приказни, најубавите волшебни приказни од струмичкиот фолклор и така натаму. Значи, сето тоа, се надевам, тие идеи ќе зреат и ќе имаме, да сме здрави и живи, да имаме време сето тоа да го направиме и да го подариме на, да им го подариме на читателите. Јас искрено посакувам да имаме поводи на слични вакви проекти, да разговараме и се разбира да го вкоричиме македонското, особено струмичкото културно и фолклорно наследство. Ви благодарам за разговорот. Благодарам.